Луѓето на кои вие им давате мандат не работат за вас. Луѓето кои вие ги бирате да си овозможат луксуз за себе, а за вас трошки. 120 избрани пратеници во Собранието една година одбиваат да донесат измени на Законот за минимална плата со кој платите на работниците ќе се зголемат за најмалку 6000 денари, а минималната плата нема да биде под 600 евра. Сакам да упатам порака до нив, како што упатувавме порака и до претходните состави на Собранието. Многу лесно се паѓа од удобната функционерска фотеља на тврдо работничко столче. Бараме веднаш, уште утре, да предложите измени и дополнувања на Законот за минимална плата, за да се зголеми на 600 евра, за да им помогнете на 200.000 работници кои имаат плата под 30.000 денари, за да ги извадите работниците од сиромаштија. Затоа што ги уживате привилегиите за 78% зголемена ваша плата, а молчите затоа што ќе ви се зголеми уште за 10% со платата од месец февруари.